По неколку информации дека децата на Сонја Јашарова кои се со посебни потреби спијат на подот од единствената соба во која живе ова петочлено семејство, координаторот на невладината Зелен Баер се одлучила да му помогне на семејството и барем овој проблем да им го реши. Иницијаторот за оваа хуманитарна акција беше нашиот председател Нијази. Ни објасна дека Сонја трите дечина нема каде да спијат, ние и донирахме и кауч. Сега еве и донираме, да речам, едноставно нашите координатори се откажаа од по некоја цигара, тоа не е некоја голема донација. Еве донесовме хигиенски материјали, влечина и така, она што им е најнеопходно за исхрана и така. Се надевам дека ваквите акции нема да престанат, бидејќи ние и пред ова пред да се најавиме, мислам кај вас, нашата организација работи, помага и во нивните административни работи да се интегрираат ромите, да се вклопат во системот и се надевам дека сите институции ќе ни помогнат. Задоволен сум се, мислам, се е добро. Председателот на невладината вели дека тие не ги помагаат само ромите, туку сите кои имаат потреба за помош. Иначе како невладина е основана 2000 година и од тогаш до сега има доста активности направено во врска со помош и вклучени во некои проекти. Меѓутоа, јас сум ето као иницијатор за помош на некои семејства, меѓутоа не се работи за семејства само од ромската припадност, без разлика на припадност. Со желба да им се помогне на овие луѓе од Зелен Баер апелираат, битолчани да не го полнат драгорот со стара покукнина, туку доколку истата е одржана, да ја дадат на луѓе на кои им е повеќе од потребна. Координаторот вети дека за скоро на Јашарови ќе им донира и фрижидер.